Владата е стабилна, силна и успешна. Ова е заклучокот на Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. На состанокот на владеачката партија се дискутирало за актуелната политичка ситуација во државата и подготовките за престојните избори. Од партијата најавија голема и убедлива победа на локалните избори. На седницата констатирано е дека владата успешно ги исполнува очекувањата на граѓаните и покрај бројните предизвици и економската катастрофа што беше наследена од претходната власт. Во тек се испитувањата и мерењата на јавното мислење за кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ во пресрет на локалните избори, кои треба да се случат во октомври, најавија од партијата. Општ став е дека се вложуваат сите сили Македонија да се стави на брза трка за економски раст и развој. Општинските комитети се силно мотивирани и подготвени за избори, на кои се очекува огромна победа. Истакнав дека Македонија ја очекуваат успеси и добри резултати кои се последица на реформите превземени во изминатиот период и дека целта е економска стабилност и просперитет на сите граѓани. И собранискиот спикер Африм Гаши потврдува дека парламентарното мнозинство е стабилно, а по прозивките од ДУИ за предвремени парламентарни избори, тој вели дека нема потреба од такво нешто. Мнозинството е стабилно, мислам дека треба да се продолжи понатаму да се работи, без разлика дали некој ќе влезе, ќе излезе. Мислам, нема да има голема промена во бројот на пратениците. Мнозинството е многу стабилно, веќе околу две третини имаме. Од друга страна, локални избори се наближуваат, но мислам дека не треба да не фаќа така секогаш треска изборна, дека еве се случува и дека адреналин и мора да правиме избори за се. Мора да ги сватиме локалните избори по природата какви се и тие во суштина. Во меѓувреме, преку соопштение, коалициониот партнер во власта Вреди најавија голема победа на локалните избори во општините каде живее доминантно албанско население. Во октомври на локалните избори ВЛЕН ќе победи во сите албански општини. ВЛЕН во секоја општина, во секоја институција со чисти раце и чисто лице пред граѓаните. Времето на ДУИ заврши, ветерот на промените започна и никој не може да го запре. ВЛЕН победува, албанците победуваат. Инаку, според последната анкета на МКДМК, повеќе од половина од гласачите кои ќе излезат на наредните избори ќе ѝ дадат поддршка на владеачката ВМРО-ДПМНЕ, а СДСМ ќе добие речиси пет пати помалку. Четирите партии од Вреди би освоиле 13% од гласовите, а ДУИ 12,1%.